Неодговорно е од Министерството за внатрешни работи и од министерот Оливер Спасовски да седи на таа позиција со години, а безбедноста во Македонија да оди од лошо на полошо. Исклучива одговорност за овој инцидент е на Министерството за внатрешни работи, кое што е задолжено да се грижи за редот во Македонија. Секако, дека секогаш ќе има и провокатори, секогаш ќе има и луѓе кои што ќе се надвор од законот, но работа е на Министерството за внатрешни работи да се грижи да има ред во државата, што не е случај овдека. Дополнително што ова што се случи денес во Битола е условно кажано и државно спонзориран проект, имајте предвид дека кога се отвараше клубот, дојде една голема бугарска делегација која што беше обезбедувана, придружувана од страна на македонската влада и во услови кога институциите не си ја работат работата, очигледно се случуваат случаи какви што се случуваат. Мислам дека Бугарија треба да покаже разум и мислам дека треба да го трнат ветото. Ако сакаат да наоѓаат причини да ставаат вето, можат секогаш да наоѓаат причини. Како и во животот, можете да најдете причина да со некого сте пријател, можете да најдете 1000 причини со некого да сте непријател. Тоа е нивниот избор, но треба се свесни дека од нивниот однос зависи и нашиот однос и односот на граѓаните на Македонија. Порано се боревме со лажни вести на дел медиуми кои што повеќе беа во така наречена жолта штампа отколку сериозни медиуми, а сега создавачи на лажни вести за жал се владеачките политички партии. Зборуваа за резолуција која што нити ја прочитале, нити ја виделе, нити ја презентирале во јавност. Например, во таа резолуција пишува и за создавањето на лажни вести, веројатно треба тој пасус малце подобро да го прочитаат. Мислам дека главен проблем за СДСМ во таа резолуција е што јасно пишува дека ги злоупотребуваат судството и обвинителството со цел да вршат политички прогон на политичките неистомисленици пред СОД ВМРО-ДПМН, со што се потврдуваат сите наши тези дека во Македонија се води политички прогон. А дополнително на тоа е и уште еден коментар. Мислам дека е смешно, помалци и иронично СДСМ да зборува за патриотизам. Значи, СДСМ, Ковачевски и Заев да зборуваат за патриотизам. Луѓето кои што подпишаја преспански договор, кои што подпишаја договор со Бојко Борисов, луѓето кои што променија устав со цел промена на уставното име, кои што воведува двојазичност во Македонија и кои што подпишаја договор со Бугарија во кој што пишува дека имаме заедничка историја со Бугарија, а сите знаеме дека не е така, луѓето кои што ги рушат темелите на Македонија и прават непоправливи штети за Македонија и пред се за македонскиот народ како доминантен народ во Македонија, да зборуваат за патриотизам, мислам дека е под секое достоинство и под секое ниво.